Граѓаните на Македонија не смеат да бидат публика во сопствената држава, бидејќи државата не се гради со добри и силни зборови, туку со одлучност, работа и дела, изјави денес на 18-тиот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ, одржан во Кавадарци, претседателот на партијата Христијан Мицкоски. Да престанеме да бидеме публика во сопствената држава. Да престанеме да дозволуваме стравот, цинизмот или навиката да го определуваат нашиот пат. Македонија не смее да живее во дефанзива. Таа мора да застане исправено, со достоинство, со јасна мисла и со волја што не се крши. Затоа денес ја обновуваме големата идеја дека државата е заеднички дом на сите, но обврска пред секого. Дека слободата не е подарок, туку дисциплина. Дека модерната Европа не е географија, туку вредност. И дека напредокот не доаѓа од оние што чекаат, туку од оние што тргнуваат да го создадат. Ставовите и принципиелноста не смеат да се стават во втор план, а националните интереси да се заменат за лични. Примерите кога се напушта идеологијата и тој кодекс во кој верувате, резултира со идентитетски обезличувања и претопувања во една аморфна маса на поединечни интереси и игри, каде колективната среќа се занемарува и се заменува со индивидуалната. Мицкоски потенцираше дека некои партии го смениле своето мото и делување и сега им се случува борба за опстанок. Имаме и сега примери на партии кои ги напуштија постулатите врз кои почиваат, кои велеа дека не им прилега да се патриотски, кои всушност дури и своето минато и придобивки ги подчинија на поединечните интереси. Тие сега се борат за опстанок. Денешниот 18-ти конгрес на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ е и потврда реизбор на Христијан Мицкоски за лидер на партијата во наредните 4 години, како трет и последен мандат.